Почитувани претставници на медиумите, денеска пред претставници на силната германска индустрија, на компании од повеќе сектори, ги претставивме можностите за инвестирање во нашата држава, за владините мерки и поддршката која странските компании ја добиваат. Го истакнавме високото ниво на економска соработка помеѓу Македонија и Германија, како одлично искуство и за понатамошно зголемување на бројот на германски компании, која веќе е повеќе од 200 компании кај нас, кои имаат реализирано инвестиции и вработуваат над 22.000 граѓани, на кои редовно и се исплатуваат конкурентни плати. Германските компании се од голема помош во делот на прилагодување на стандардите во македонската економија со тие на Европска Унија. Искуството кое на нашето стопанство му е потребно, како навреме би се подготвило за интегрирање во економскиот простор на Европската Унија, и овие придобивки очекуваме да продолжат, да се продлабочат и прошират во соработката со германските компании кои што се присутни на нашиот пазар. По она што денес го можевме да го слушнеме, интересот кој беше пројавен на оваа презентација со претставниците на германската бизнис заедница, реално е да имаме очекување дека германските компании ќе продолжат активно да учествуваат во технолошко напредување, одржливиот раст и развој на нашата економија. Она што е важно, зборуваме за технолошки напредни компании, етаблирани на глобалните пазари, кои своите успеси не ги темелат на ефтина работна сила, туку на човечки ресурси кои се одликуваат со напредно знаење, иновативност, со изградени вештини да бидат дел од најсовремените технолошки производствени процеси. Ви благодарам.